значи прогласивме тридневна жалост, нормално дека откако ги имаме информациите, ќе видиме и да им помогнеме на семејствата. Синојка нормално бев на лице место, сега уште еднаш противпожарната единица ме информира, значи дека во однос на нивните интервенции што ги имат направено на лице место, и сега одам на состанок со тимот лекари за да се информирам за состојбата со луѓето кои се тука на лекување. Апсолутно уште еднаш остануваме и инсистираме да овој случај да се разгледа со сета сериозност од страна на органите кои се компетентни за ова.